Денес во Штип беа промовирани две стихозбирки од поетесата Виолета Тодева Мијалкова. Две мои стихозбирки, „Маска“ и „Мирисот на кожата“. Во „Маска“ самиот збор, тематски повеќе од песните кажуваат за денешното време, невреме, како што сите го нарекуваме, дека повеќето од луѓето се навикнале да се прикажуваат и да бидат со маски. И пораката, всушност, и на самата стихозбирка ми е дека треба да се кренат маските од нашите лица и да си се погледнеме во огледало без маска. Тогаш сме најубави. А во „Мирисот на кожата“, кожата всушност ми е метафора на душата моја и на душата на сите луѓе, исто пак со силна порака дека лошото од нас треба да го отфрлиме и да се сакаме, да владее љубовта насекаде и во целиот свет.